Во почвата, долу, си живееше Семко мал. Тој за својот дом себи дал. Се радувал и свиркал, понекогаш над почвата дзиркал. Срамежлив и тивок беше тој. Немаше никој свој. Затоа Семко често не излегуваше од своето место. Се плашеше од непознатото нешто. Само што помисли Семко, во почвата сам ќе биде. Одеднаш пајакот Пип го виде. Со него и гасеница по име Ким и веднаш создадоа тим. Пријатели мили, вие сте ми дар. Во мојата куќа мала се чувствувам цар. Запалиле свеќи на полица, секој седнал на столица. Си играле игри разни, читале и сказни. На игрите им нема крај. Се чувствуваа како во рај. Задоволни и среќни така, секој си го најде креветот без мака. Добра ноќ, пријатели мили. Утре со нови сили. Во утрото, рано росно, сончко пушти зрак и осветли куќа в мрак. Семковото будење не беше за чудење. Изненаден беше Семко така, пред него танцуваше балон без мака. Пријателе Семко мој, јас си имам балон свој. Го правам често и со него ќе се вивнам до небото вешто. Само што се здруживме и раце си пруживме. Ке ми недостасуваш, пријателе драг, кога ќе го поминеш мојот праг. Пи, ако трема да одиш таму горе, и ако трема да прелеташ и море, следи го патот свој. Јас ќе останам во домот мој. Пип замина во лет за да види свет. Живот да си смени додека не се стемни. Семко мал, намуртен, влезе во почвата темна, чекајќи последен сончев зрак да најави мрак. Добра гасеница, Ким. Сега сме помалти. Свеќите ни светат, може нови игри да се плетат. Да играме, не лути се човече, игра стара. Кој ќе губи, тој последен кревет ќе бара. Долги игри се редат, не може повеќе да седат. Си гушнаа перница мека. Нека ноќта ни е лека. Си занишаа креветчиња мали, почна сонот да ги гали. Подоцна во ноќта темна, месечина севна, се разбуди Семко изненаден, збунет. Да прашам, дали може јас?
Што се случува во овој час? На таванот, горе, висеше кожурка сјајна, за Семко неоткриена тајна. Кожурка без прозорци и врата. Семко чукна и кожурката пукна. Се распука до крај цела, се подели на два дела. Возвишени чувства си создаде мигот. Се појави чудо, од природа дарба. Пеперутка мила, лекокрила била. Со небесни бои и бои на цвете, за радост на секое дете. Јас одам, Семко, да го истражувам светот, и цветот, и тревата, и на децата вревата. Голем е тој свет, има место за сите поред. И ти заминуваш сега? Добро, ако сака секој нека бега. Слободно полетај во височините и дивините. Јас останувам тука сам, во почвата сега. Иако нешто во срцето ме стега. Си замина среќна, пеперутката прекрасна, одлета бешумно во бескрајта небесна. Ајде да си влезам во мојата подземна дупка. И така, осамен и тажен, во место да си цупка. Осамен Семко крај масата стои, замислен и тажен, минути брои. Може ми ќе се врата или нешто ќе испрата. Во домот мој празен се чувствувам згазен. Се присети Семко на другарите мили, се охрабри и пронајде сили. Одеднаш мисла му летна, пред него светулка светна. Доаѓам свету голем. Време е да мислам право зашто тоа е здраво. Да пораснам треба сега. Нема од што да се бега. Да пораснам важно ми е. Треба вода да се пие. И влезе во кујната тесна со намера свесна и започна игра лесна. Реди чаши разни и шишиња мазни, ги полни, ги празни сите. Така ги минува дните. Вода пие и се мие. И се случи чудо едно. Од топлите сончеви зраци и нивниот сјај, на крајот од мај, Семко растеше вредно. Постепено, срамежливо, храбро, но токму како што е редно. Се вртеше и превртуваше околу своето семче мазно. Испушти корења долги, се витка, се плетка, се сука и почвата ја распука. Продолжи да расте над почвата Семко сам, без никаков срам. Го грееше сонце врело
го галеше ветре смело, го извиши до небото своето цврсто тело. Го здогледа светот голем во различни бои и за себе нова облека скрои. Се претвори Семко мал во дрво со убав сјај, со крошна од гранки дрвени, со лисја трепетни зелени. Пип и Ким решија да заминат и кај Семко да наминат. Еј, пријатели мили, јас сум Семко и не сум Дремко. Погледнете во овој час, корисен сум јас. И ние сме среќни, Семко, за храброста твоја. Од плашлива Семка ти направи сенка. Благодарам, пријатели мили. Вие ми дадовте сили. Јас верувам во себе и во тебе. И во тебе. И во се што е горе. И во бескрајното море. Во секој цвет и во овој чудесен свет.